Со свечена академија беше одбележан празникот на српската заедница во Македонија. Активностите по повод најголемиот празник на Србите беа поддржани од Македонското Министерство за култура. Prožet harmonijom rodoljublja. Во Македонија имаме привилегија Свети Сава да биде државен празник на српската заедница, што е повод и ова да биде наша најважна манифестација. Свети Сава е празник на љубовта, мирот, духовноста и просветителството, и ние така го одбележуваме. I slobodnog stvaralaštva božanskog i ljudskog. Danas se Sveti Sava i ovih dana obeležava svuda u svetu gde žive Srbi. Свети Сава овие денови се слави секаде во светот каде што живеат Срби. Во Македонија Свети Сава има специјално значење и свечено се одбележува, што посебно ме радува. Сакам да ви ги пренесам пораките за заедништво токму во овој период, кога се потсетуваме на српскиот национален идентитет и неговата вредност. Ви посакувам вашата заедничка работа да ви донесе лична и семејна среќа и задоволство. Да продолжите да бидете мост кој ќе придонесе во соработката помеѓу Србија и Македонија. Na naš srpski nacionalni identitet. Заменикот министер за култура на Република Македонија Драган Недељковиќ го одбележа почетокот на овогодишното светосавско прославување во Тетово. Седму годину за редом Свети Сава е у Републици Македонија државни и национални празник Срба. Седма година по ред Свети Сава е национален и државен празник за Србите во Македонија. Србите во Македонија се најлојални граѓани на оваа држава. Живеат во љубов и мир со братскиот македонски народ. Мојата порака до сите Срби е да го сочуваме јазикот, културата и традицијата. Така не учеше Свети Сава, да ја почитуваме земјата во која живееме, а тоа е Република Македонија, и да ја почитуваме нашата татковина. Срби у Републици Македонија су најлојални граѓани ове државе. На свечената академија беа доделени и светосавски признанија, а прославувањето продолжи со светосавска вечер.